Nikola, ti od koja godina si u penziji? Ja u penziji sam 64. godina. A od kada se penzioniravte? Железница. Od koja godina se vrabotite u Железница? 32. godina. 1932. godina. Значи сте работеле и за времето на пред Втората светска војна, за Втора светска војна и после Втора светска војна? Работевле и, и пред Втора светска војна и во Бугарското работене пак. Германците која дојдла, па работевле. Останавле на работа пак на железница. Кои пруги вие ги градевте, директно кажете ни? Велес, Прилеп. Значи, на таа пруга учествувавте? На таа пруга учествувавте. А сега, дешто да не отсвирите, после турското робство, како било невестинско нешто оро, невестите кога ги изнесувале, да видиме. Ајде да видиме, да сврете го невестинското. Невестинското се оро ќе го засвириме, кога изнесува невестите, да даруба. Ајде да видиме како ги дарувале, со која свирка. После ќе свириме тешко оро. Тешкото, ајде и тоа ќе услуштиме. Сега, ајде.
сега нешто свирили уште потешко, кога народо се мачело турците. Thank you.
ajde, keca, vrati go. Thank you.
заврши снимањето на делото Никола, но не значи дека ние него ќе го заборавиме. Овие свирки ќе бидат материален доказ за понатаму тој да живее во нашите срца.